Денеска во мултикултурниот центар во Кучани се одржа третата седница на Советот за развој на Источно-планскиот регион, на која градоначелниците расправаа по 6 точки од нивниот ред. Најпрвен беше усвоен записникот од втората седница на Советот за развој на Источно-планскиот регион, кој што се одржа на 24 декември. Потоа, предлог одлука за верификација на мандат на член на Советот за развој на Источно-планскиот регион, представник од Сдруженијата. Втората точка од нивниот ред се однесуваше на презентација на процесот на изработка на просторен план во Република Северна Македонија. Информации за начинот на организирање и спроведување на регионални форми на заедницата за проекти од грантова шема, одржлив и инклузивен рамномерен регионален развој втора фаза. Беше разгледана информацијата за начинот на организирање и спроведување на регионални форуми за утврдување на предлог листа за финансирање на проекти за развој на планските региони од програмата 2021 и 2022 година. Градоначелниците го разгледаа и предлогот согласно за ангажирање на привремен агенцијски работник, односно за известување на обезбедените финансиски средства.